Селам алейкум и поздрав до сите вас. Сакам да кажам некои зборови, ќе ве молам ова видео да се сподели. Денешно време нема фамилија. Денешно време нема фамилија. Денешно време секој те сака за корист, да ти завидува, да ти искористува. Денешно време со тебе јадат, пијат, а од позади гробот ти го копат. Треба, луѓе, да се пазиме и да се чуваме од секаков народ. Не значи ако видиме некој, а, овој ни е брат. Не, денешно време брат со брат не се сакат, а не другари, не фамилија. Треба човекот да се чува од секакви работи. Човекот треба да научи дека самиот треба да се бори во животот. Ако самиот себе човекот не се грижи за себе, како што рекол пратеникот салаллаху алейхи ва саллем, никој од вас, вика, нема да биде вистински верник, све додека не му посакува на својот брат она што си го посакува себе си. Прво како прво треба да си посакува себе си добро, а и за другите исто така. Ама за жал денешно време сите зборуваат дека се муслимани, сите сведочат дека се муслимани, а делата ги нема никаде. Уживаат пракса како тие што сакат, а не пракса како пратеникот салаллаху алейхи ва саллем што правел. Денешно време сите има пракса како тие што сакат. За жал, тоа не е пракса од исламот. Човекот треба да се пази, чува и со кого живее и со кого прави. Затоа што денешно време секој те сака само за корист и ако имаш познанство и лево десно. Денешно време луѓето со малку вредност, малку да кренат, пошто со овој TikTok си, овој Facebook си, сите крена име и сите ги заборавија, своите браќа, своите другари, својата фамилија. Сите заборавија, но немој да заборавите само едно нешто. Дека сите сме луѓе, само ретко кој останува човек. Дека сите сме пред Господ исти. Ако во дуњалокот сме различни, ти богат, ја небогат, ти си појак, јас не појак, не сум појак, ти си помангуп, јас не сум помангуп. Во дуњалокот тоа значи, ама пред Господ сите сме исти, само делата ни се различни. Затоа треба да размислиме и да пазиме што правиме. Затоа што дуњалокот и светот е многу краток, а ние мислиме го живееме како да живееме со векови. А уствари, за жал, не го живееме со векови. Го живееме многу кратко животот. Затоа размислите како треба да правите. Затоа треба да се чувате од секој еден. Без разлика, не да ви каже некој, а, брат ми е во исламот. Без разлика кој ти е брат. Денешно време брат со брат, мајка, од една мајка што излеговте, ти завидува, сака да ти наштети, да те отепа, а не некои други луѓе. Затоа размислите со кого живеете и за кого љубов му давате. Саламу алейкум ва рахметуллахи ва берекатух.